رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Благодарноста му припаѓа единствено само на Аллах џелле шануху. Сведочам дека Аллах џелле шануху е еден и единствен. Сведочам дека Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем е последниот Аллахов пратеник и печатот на сите Аллахови пратеници. Селам и салават испраќам на Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем, на неговата фамилија, неговите вредни другари и на сите муслимани кои го следеле, го следаат и ќе го следаат неговиот пат, неговиот суннет се до кијаметскиот ден. Почитувани верници, ессаламу алейкум ва рахметуллахи ва берекатуху. Се наоѓаме во еден месец, највредниот месец во годината, месецот Рамазан, кој навистина се одликува од другите месеци. Па затоа со дозвола од Аллах џелле шануху ќе спомнам еден хадис од Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем. Бележи имам Бухари и имам Муслим во нивните веродостојни збирки, а Ебу Хурейре радијаллаху ан пренесува дека рекол Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем: إذا جاء رمضان, кога ќе дојдет месецот Рамазан, кога ќе влезет месецот Рамазан, فتحت أبواب الجنة, се отвораат вратите на џеннетот, وغلقت أبواب النار, и се затвораат вратите на џехеннемот, وصفدت الشياطين, и се врзуваат шејтаните. Па затоа, почитувани верници, ценети браќа и сестри во дин Ислам, од овој хадис дознаваме за вредноста на овој мубарек месец, месецот Рамазан, кој навистина се одликува со тоа што Аллах џелле шануху ги отвора вратите на џеннетот, кој сите ние копнееме за тој џеннет, кој сите ние работеме во овој дуњалук, правеме ибадет на Аллах џелле шануху, за да го заслужиме тој џеннет. Па од вредноста на овој мубарек месец, месецот Рамазан, е тоа што Аллах џелле шануху ги затвора вратите од џехеннемот. Од вредноста на овој мубарек месец Рамазан е тоа што Аллах џелле шануху, кажува Аллаховиот пратеник алейхи селам, وصفدت الشياطين, и се врзуваат шејтаните, со тоа што Аллах џелле шануху не им дозволува тие да го имаат тоа влијание што го имале пред месецот Рамазан и после месецот Рамазан. Па со овој хадис дознаваме, почитувани браќа и ценети сестри, за вредноста на овој мубарек месец Рамазан. Па ја имаме таа прилика, таа фурса и таа шанса кој Аллах џелле шануху ни е дал и ние ги живееме овие мубарек денови, овие денови од овој мубарек месец Рамазан, да ги искористиме во правење на ибадет на единствениот Господар Аллах џелле шануху. Го молам Аллах џелле шануху да ни ги укабулет и приме нашите дела, нашите ибадети, нашиот пост, нашите намази, нашите дови и сите добри дела што ние ги правиме во овој мубарек месец Рамазан. Го молам Аллах џелле шануху неизмерно да ве награди. Ессаламу алейкум ва рахметуллахи ва берекатуху. رمضان تجلى وابتسم، طوبى.